Civil Media. Сакам да потенцирам една работа која не беше спомнета. Прво, преве амбициозен наслов имате. Тоа го рече и Петар Богоевски, тоа е преамбициозен, такво општество тешко дека може да се ослободи, него треба да се бориме ние да корупцијата ја доведеме до подносливи рамки. Тоа треба да биде наше. Иначе не постои држава, не постои ли општество како сакате, каде што нема корупција. Второ што би сакал да потенцирам е тоа да корупцијата е такво зло со кое тешко може да се бориме, кое е зло кое може да обстане во најтешки услови и сериозно ја загрозува безбедно, заедно со организираниот криминал, сериозно ја загрозува безбедноста на државата. Тоа веќе беше спомнато, ние го имаме случајот со 27 април, имаме случај со кумановските настани и полно настани во Македонија, кога имаме една корумпирана власт и благодарение на таа нивна корумпираност да обстојат, беа подготвени да извршат и државен удар. За жал, се уште не се откриени нарачателите, односно прво и идејните творци, организаторите, нарачатели, организаторите и проведувачите и така натаму. И јас ги знам. Тоа и многу пати ги имам кажано. Значи, да констатираме ова, дека нема корупција и организиран криминал, ако не се вклучени највисоките државни органи, полицијата и царината. Се сложувам, мислам дека господинот Трајанов рече, во полицијата е најголемиот криминал во Република Македонија. Јас предлагав на актуелниот министер за одбрана, прво, односно внатрешни работи, веднаш убака да се распушти по моделот на некои земји тоа што го направија, а да се направи една чистка во органите за гонење. Значи, ако тоа не се направи, немаме да имаме успех во против корупцијата и криминалот. Значи, тоа е толку таква навлезена, ама во секојдневниот живот. Значи, нема пора, нема сфера во обществено живот во Македонија каде што нема корупција. И да завршам, пошто е времето кратко. Значи, и најјаката мафија не може да излезе со најслабата држава во светот, ако во државата има волја, политичка волја да се справи со неа. Е тоа на Република Македонија и треба. Иначе можам многу да зборувам, меѓутоа кратко времето, али ќе напишам ако треба така. Ја се надевам дека ќе напишете, да се разбира. Многу ви благодарам за поентите. Да кажам ова, во Бугарија има една изрека, вака нема криминал ако не е вмешено Ченге, а Ченге е полицаец во Бугарија. Цивил медија.